непрекинато. Ве повикувам сите на овој отворен експеримент. Заборавете на сите досега научени техники, вежби со дишење, тестирајте оваа многу едноставна вежба. Дишиме конектирано, свесно, опуштено и без паузи. Вдишуваме свесно, издишувањето се случува од самата гравитација. Значи, ние не форсираме ништо. Градите се собираат назад во првобитна состојба. Ритамот може да биде суптилен или интензивен. Значи, тркалото на здивот можеме да го менуваме брзо или бавно, плитко или подлабоко. Значи, со текот на дишењето, ние ќе почнеме да ги менуваме брзините, длабочините. Поентата е да научиме да сурфаме на здивот. Местото